Почитувани и драги мои сограѓани, крајот на годината е момент кога сумираме сѐ што сме направиле и реализирале во годината што одминува и се подготвуваме за годината што ни претстои. Општина Пробиштип и покрај енергетската криза, која што се наметна секаде во светот, имаше успешна година со реализација од 90% на буџетот, што значи дека општинската администрација, заедно со Советот на општина Пробиштип, реализираше речиси сѐ што беше планирано за 2022 година. Ова нас ни дава мотив плус да продолжиме со работа, како и досега да ги реализираме проектите и задачите произлезени од вашите потреби и барања. А сѐ со една цел, нашата општина да продолжи да расте и да се развива во општина инфраструктурно уредена и економски стабилна, со културни и спортски манифестации, како би допринеле за подобар пред сѐ социјален развој и живот за сите нас кои живееме овде. Драги сограѓани, во новата 2023 година ви посакувам љубов, добро здравје, успех на личен и професионален план и среќата да биде постојано со вас. Среќни новогодишни и божиќни празници.